7000 денари повеќе се потребни за да се искомпензира разликата во цени на основните животни артикли и трошоци за само еден месец, пресметал синдикатот. Според него, потрошувачката кошница за јули достигна дури 47.043 денари, додека во јуни таа изнесуваше 39.710 денари. За исхрана и пијалоци во јули едно семејство треба да потроши 17.843 денари, што е дури 44 одсто од сите потреби. За домување трошоците се 12.374 денари или 30,5 проценти, а за хигиена тие изнесуваат 2760 денари. Трошоците за превоз се 3500, за облека и обувки 2200, за култура 1068 денари, а за одржување на здравјето 785. Пресметале во синдикатот. Ова е голем пораст на синдикалната кошничка за еден месец, а граѓаните секојдневно го чувствуваат тоа на својот џеп. Чувствува се сигурно. Да, да. И тоа многу. Депримирачкиот ефект од инфлацијата го чувствуваат сите, а синдикатот апелира дека работничкиот стандард е во длабоко црвено. Граѓаните сѐ повеќе осиромашуваат и покрај покачувањето на минималната плата, која во многу сектори не се усогласи и со тоа ја отежна и така тешката финансиска состојба на граѓаните. СДСМ секогаш апелираше и апелира за конкретни мерки на владата за надминување на оваа инфлација, која во никој случај не е 60 посто. Таа е многу повеќе, бидејќи гледаме секојдневно покачување на цените, а за неколку месеци се покачени од 50 до 100 посто, па и повеќе. Во пресметките на синдикатот сега неминовен критериум е инфлацијата од 16 проценти. Неопходно е сега да се додаде и оваа сума, со оглед на тоа што порано инфлацијата била незначителна на годишно ниво, но сега е висока и реално ги обезвреднува парите, па и таа треба да се пресмета во синдикалната кошничка.